Мојата порака е дека не треба да ги гледаме работите на поларизација и разединување, туку треба да ги гледаме работите како заеднички обединување, бидејќи проблемот мој е проблем и ваш, вашиот проблем е и мој проблем. Проблемот на мојот сограѓанин Албанец е и мој проблем. Проблемот на мојот сограѓанин Ром, Турчин, Бошњак или Србин е и мој проблем, исто како што мојот проблем е нивен проблем, бидејќи сите сме тука ние заедно. И така треба да продолжиме да функционираме. Така што јас ги охрабрувам граѓаните да веруваат во нас, да не подлегнуваат на провокации, на поделби кои што за жал ги наметнуваат политичари кои што повеќе од две децении истите тие граѓани ги ограбуваат, ги разочаруваат, ги мамат и ја уништуваат Македонија, а тие ги гледаме како од ден на ден се сѐ побогати. Така што заврши времето на политичките измамници, криминалци, доаѓа времето на чесните луѓе, без разлика на верската или етничка припадност, секој кој што е мотивиран и сака нешто добро да направи за оваа наша заедничка татковина е добредојден. Сосема на крај, ве поздравувам за иницијативата, ви стојам на располагање. Faleminderit shumë, ditën e mirë.